Во рамките на активностите од проектот „Зајакнати граѓански организации, основа за видливи резултати во ромската заедница“ на Центарот за развој на заедницата „Светла иднина“ се одржа и четвртата работилница, на која доминираше здравствениот аспект во ромската заедница и улогата на жената Ромка во комплексните развојни определби. Дискутираме, дебатираме за состојбите во делот на социјалната, детската и здравствената заштита, како и за можностите за зајакнување на улогата на жената Ромка во општеството. Ова е доста чувствителна тема. Претходно дискутиравме на тема млади и култура пред два дена и сега продолжуваме, нели, на оваа тема. Зошто дискутираме на оваа тема? Затоа што сакаме да направиме, како што кажав, целта е да дојдеме до еден локален акциски документ во кој што на некој начин кросинституционално, анализирајќи ги или спојувајќи ги надлежностите на повеќе институции, на повеќе сектори, да дојдеме до еден документ кој што ќе одговори на реалната потреба на граѓаните од ромската заедница во делот на социјална, детска, здравствена заштита и не само да одговори на тие потреби, туку да обезбеди и поголема пристапност тој документ. Од исклучително значење за подобрување на состојбите во ромската заедница е изготвување на соодветен документ кој ќе ги верификува постигнувањата од проектните активности. Денеска тука ние дискутираме и прибираме, нели, информации изворно. Имаше повеќе случаи каде што, нели, самите претставници од ромската заедница си кажуваа како тие се соживуваат, жените Ромки, како тие се соживуваат со нивните проблеми, со нивното секојдневие и сами даваа мерки како или што е тоа што е неопходно за да, еве, дојдеме до еден резултат во едно блиско време, а тоа е подобра инклузија, подобра интеграција на жената Ромка, подобри социјални мерки, услуги, иако не велам дека нема. Значи, имаме добри социјални мерки, услуги, но да направиме, еве, поголема пристапност, поголема достапност, олеснување на тие процедури и една група на луѓе кои што ќе помагаат и ќе бидат во континуитет со ромската заедница за да, еве, дојдеме до тој напредок. Целта е инклузија на ромската заедница и се очекуваме дека во блиска иднина сето тоа ќе почнеме да го согледуваме.